Со само спомнување на зборот беснило, вознемиреноста кај луѓето е повеќе од поголема. Ова е заразна болест што се среќава кај животните, особено кај куќињата, но и кај дивите животни, лисици, ласици, ракуни. Кој е причинителот и како се пренесува болеста од животно на човек? Тоа е една болест чиј причинител е вирус. Вирусот е најчесто лоциран во плунката на животните. Болното животно обично е агресивно, значи може и да нападне, и со каснување и со гребење од страна на животното се пренесува самиот вирус. Што всушност вирусот на беснило напаѓа во организмот на заразеното животно и кои се симптомите на зараза? Овој вирус стациониран во плунката ги напаѓа најчесто нервните ткива, но најчесто мозокот, предизвикува нервни симптоми со грчење на самите мускули. Животните кои што се каснати од други болни, најчесто одбиваат да пијат вода и да се хранат. Лек за беснило нема. Превентивното вакцинирање на домашните миленици е прва линија на одбрана од заразата од фаталната болест. Затоа ветеринарите советуваат. Би им советувал на сите оние луѓе кои што чуваат кучиња и мачиња редовно да ги вакцинираат, бидејќи оваа болест е страшна, значи многу често завршува летално. Не постои одреден период од годината кога е најдобро да се вакцинираат домашните миленици. Сепак, ветеринарите советуваат собствениците на домашните миленици тоа да го сторат во периодот на зимските месеци, кога радиусот на движење на домашните животни е ограничен.